Министерот за транспорт Цугаревски му даде рок на штипскиот градоначалник Бочварски за 15 дена да го реши проблемот со трговскиот центар во Штип. Во последното решение потпишано од министерот е констатирано дека општина Штип не ги испочитувала роковите и, иако требала, не донела одлука во рок од 30 дена, откако второстепената комисија во февруари годинава постапката за градежните одобренија за реконструкција и доградба ја врати од почеток. Одолговлекувањето на постапката повлекува непочитување на законските прописи, што би довело до покренување на иницијатива за утврдување на степенот на одговорност на сите учесници кои го попречуваат нивното спроведување. Од општина Штип тврдат дека тие не ја одолговлекуваат постапката, работат транспарентно и дека, иако ги пробиваат роковите, работат законски. Општина Штип во овој момент овој наследен проблем го води преку крајно отворена и транспарентна постапка, со вклучување на сите заинтересирани страни во постапката. Овие тврдења ги демантира фактот дека на барање на Управниот инспекторат по вонреден инспекциски надзор инициран од дел од оштетените сопственици на деловен простор, поведени се дисциплински постапки против дел од службените лица одговорни за овој предмет. Од општина Штип велат дека сѐ уште не го добиле решението од Транспорт и врски. Откако ќе го добијат, ќе одлучат кои ќе бидат нивни наредни чекори. Претходно тврдеа дека ќе го чекаат одговорот на жалбите и ќе постапат согласно одлуките на Министерството за транспорт и врски. Пред неколку дена, дел од сопствениците кои се спротиставија на незаконската доградба и реконструкција на Штипскиот трговски центар обвинија дека општината намерно купува време во корист на инвеститорите, а нивните жалби и по неколку месеци ги чува во фиока.